Белите дробови преземаат голем товар врз себе. Од една страна е загадениот воздух и сето она што го дишиме, од друга страна им ја отежнуваме работата со цигарите. Дали постои начин да им олесниме на белите дробови да си ја вршат поефикасно работата и да имаат подобро здравје? Ние ви нудиме начин, а тајната се крие во чај. Колку ароматичен, толку и лековит. Ова е еден неверојатен пијалок кој ефикасно ќе ги прочисти белите дробови. Се препорачува на сегашни и поранешни пушачи. Го намалува воспалението и ја ублажува кашлицата. Корисен е при бронхитис и настинка. Што е потребно? Една лажица маточина, една лажица тегавец, една рамна кафена лажица семки од анасон, 500 милилитри вода. Како се прави? Водата се става да зоврие, а потоа се додаваат маточината, тегавецот и семките од анасонот. Треба да се подготвува на тивок оган десетина минути. Оставете да отстои околу дваесетина минути, а потоа процедете. Засладете го чајот по потреба со мед и тоа направете го доколку пијалокот е ладен. Не пушете додека го конзумирате овој напиток, а за најдобар ефект, чајот се пие по две чаши наутро и навечер, не помалку од 6 месеци.